По повод 8 април, Меѓународниот ден на Ромите, градоначалникот на општина Тетово, Билал Касами, вчера оствари работна средба со претставници на ромската заедница во Македонија. На средбата беше разговарано за подобрување на правата и условите во кои живеат припадниците на ромската заедница во Тетово. За таа цел, како што информираше Касами, со неговото доаѓање на власт како градоначалник е формирана посебна проектна единица со програма усвоена од Советот, која ќе имплементира проекти во интерес на Ромите. Ние во општина Тетово со моето доаѓање основавме и посебна проектна единица, која подготви посебна програма усвоена во Советот и веќе интензивно се работи на реализација на таа програма. Сигурни сме дека до крајот на годината таа програма ќе се реализира и се надеваме дека во следните години таа ќе биде збогатена и, нели, со повеќе проекти во интерес на подобрувањето на условите во кои што живее ромската заедница во Тетово. Со ова ние сакаме да покажеме дека различностите, диверзитетот се наша вредност и во тој дел подобрувањето на условите во кои што живее ромската заедница во Тетово е една од нашите највисоки приоритети. Исто така и во рамките на Националната стратегија за ромската заедница во Република Македонија. И во рамките на Министерството за труд и социјална политика се имплементираат неколку проекти за подобрување на статусот на Ромите во општеството. Во рамките на Министерството за труд и социјална политика се имплементираат неколку проекти, каде што општина Тетово е дел од тие проекти, како што е проектот за вклучување на деца во предучилишно образование, проектот за Ромски информативен центар, каде што имаме вработена Ромка во Центарот за социјална работа. Имаме проект Ромактет, кој е продолжение на Ромет програмата, и сите овие проекти ќе треба проектната единица да соработува тесно со Министерството за труд и социјална политика и со другите ресорни министерства, за да може да се имплементираат проектите, се со цел да се подобри интеграцијата на Ромите во општина Тетово. Општина Тетово ни овозможи како заедница да имаме една проектна единица кој што ќе се занимава со Ромите и другите маргинализирани групи. Тоа што треба да се потенцира дека сме во тек, имаме план програма, од таа план програма сме на реализација во делот на инфраструктура. Се зборува за две населби каде што живеат поголем број од ромската заедница. Тоа е населбата Јадранска и населбата Прохопчински. Тука општината Тетово има потпишувано меморандум заедно со УСАИД и со организацијата Ромалитико. Исто така треба да се потенцира фактот дека имаме соработка и со Советот на Европа, програмата Ромактет, кој во текот на деновиве треба да потпишеме договори за шест тутори и еден консултант, каде што ќе бидат ангажирани во основните училишта и ќе се залагаат со децата Роми. Меѓународниот ден на Ромите, 8 април, официјално е прогласен во 1990 година на Светскиот конгрес на Меѓународната унија за Ромите во Полска.